Овче Поле ја освои прва, откако во рамки на 16-тото коло на Третата македонска фудбалска лига Исток славеше со 3-6 над залетаниот Ударник и со овој триумф тимот од Свети Николе се зацврстува на првата позиција и ќе чека на Кикс на победа во Валандово за да може да го обезбеди барожот за можен влез во Втора лига. Натпреварот во Пирава понуди девет погодоци, пресврти, атрактивни погодоци со многу шанси, но во финишот Ударник се распадна откако најдобриот стрелец во лигата Тоше Манов ги реши сите дилеми. Токму Манов имаше хет-трик, двоен стрелец беше Дарко Нацев, а еден гол беше дело на Давид Велковски. За домаќинот, стрелец на сите три гола беше Маријан Костадинов. Во Делчево беа постигнати шест погодоци за убедлива победа на Брегалница од 5-1 над Дојранско езеро, а пак Карбинце на домашен терен загуби со 0-3 од некогашниот прволигаш Хоризонт Турново. Трите бодови останаа во Струмица, откако Тиверија со 2-1 го доби Малеш од Берово. Во однос на табелата, на првото место Овче Поле со 37 бодови. Втор е составот на Победа од Валандово со 29 бодови, но треба да се истакне дека тимот на Победа има дури три натпревари помалку, кои доколку ги добие, ќе се врати на првото место. Хоризонт Турново сега е трет со 28 бодови, а пак Ударник се спушти на четвртото место со 26 бодови, но екипата од Пирава е со меч помалку во однос на тимот од Турново. Делчевска Брегалница е пета со 18 бодови, Тиверија се проби до шестото место. Струмичани имаат 16 бодови, а пак Карбинци е седми со 14 бодови. Малеш од Берово осми со девет бодови, а тимот од Дојранско езеро е девети со шест бодови. На дното формално откажаните Рударот Пробиштип со два бодови и Светло Зрновци со минус 5.